не ми носи срам тие лота, туку љубовта. Се најдов во неговите очи, како да сакам по-добро да се запознаам себе си. Тој го слуша мојот плач и го прави моето срце непријател на разумот. Како може ова да се случува? Да се влюбам толку брзо? Љубовта не чека, е неговиот одговор. Како сега да ја одречам неговата љубов? Но ќе ги одречам и нема да им подклекнам на обвиненијата кои вие ми ги препишувате. Зашто, ако ви ги дадам моите лаги, ви ја давам мојата душа. Тогаш би изгубила се што некогаш сум била. Мојата љубов, моите зборови, моето срце. Би живеела, да, но како некој друг. Ова не е избор, но ќе ви одговорам. Не сум ги бројала моите љубовници. Не знам. Не сум вештерка или некаква магиосничка. Јас не ја измислував љубовта. Јас го понудував сонот за љубовта, таква каква што не може да постои во овој свет кој вие го креиравте. Си го давав срцето онаму каде богатствата немаа вредност. Го направив она што беше неопходно за да преживеам. Кои други професии би ми ги дозволиле? Како да преживеам ако не можам да се омажам? Ќе признаам. Признавам дека како девојка сакав маж што не сакаше да се ожени со мене од каприц. Признавам дека имав мајка која ме научи на поинаков начин на живот. Живот кој отпрво ми беше одбивен, но потоа научив да го сакам. Признавам дека станав куртизан. Морам да го признаам моето зло. Ова се моите гревови. Признавам дека наоѓам повеќе екстаза во страста, отколку во молитвата. Размерував копнеш со моќ, им посакав добре дојде на многумина, само за да не му припаѓам на еден човек. Се сеќавам, мајка ми еднаш ми рече, секоја жена може да ја симне облеката и мажот веднаш ќе дојде. И беше апсолутно во право. Да, без исклучок. Но куртизаните знаат дека тоа не е се. Куртизаната ја величи и негува внатрешната убавина. Незината сила и привлечност лежи тука. Тоа го знаела Клеопатра, Теодора, Антонија. И мора да сватите едно нешто. Куртизаните не ги крадат мажите, туку им го даваат она што сопругите не можат да им го понудат. Куртизаните се писмени, учени, вешки. Зборуваат латински, разговараат за политика, војни и битки. Уживаат во серенади, рецитираат поезија. Пијат вино, се смеат гласно. Тие се храбри, весели и над се се чесни. Куртизаните се слободни, не припадаат никому. Иако имаат повеќе пријатели од непријатели, тие научили да се сакаат себе си, да ја сакаат љубовта, и тоа она изворната, вистинската, и да направат се за неа. Затоа ќе признаам, дека се уште се молам да го почувствувам допирот на устните на мојот љубен, неговите раце како ме земаат во преградка. Признавам дека се уште копнеам да бидам исполнета и разборена. Да се стопам во сонот за нас двајца некаде далеко, далеко од ова намачено, проблематично место. Ако ова не беше моја, ако живеев поинаку, како жена на сопруговиот хир, мојата душа натежната од недостаток на допир и љубов, тогаш признавам дека таквите бескрајни денови и ноки би ми биле поголема казна од било која казна која вие можете да ми ја изречете. Не. Не заврши ваше височество. Не нарекувате Божји дар нас жените, но нашиот копнеш, нашата потреба за љубов ја нарекувате валкана. И таа според вас е ерес. Кажете ми, има ли поголем грев од тоа да ја сквернавите она без која не можете? За последен пат се каам. Се каам што немав друг избор, но не се каам за својот живот. Благодарам.